Наместо на работа, околу 13.000 административци денеска на протест пред институциите каде што работат. Платите ниту им се зголемуваат, ниту пак им е исплатена новата сума на минималецот. Истакна денеска од синдикатот на УПС кој е организатор на протестот. Шалтирите празни, вработените надвор пред институциите во знак на протест. Денес има двочасовен прекин на работните задачи, односно од 10 до 12 часот не ги услужува граѓаните во дел од институциите како Државната управа, Обштините, Правосудните органи, Министерствата во знак на револт. Барат сите вработени да ја земат минималната плата која им следува со закон, но и да се согласат и останатите плати со минималецот. Бараме линеарно зголемување на платите за сите вработени во 2806 денари, исплата на минимална плата по закон и потоа корекција на сите други вработени што треба да добијат над минимална плата. Ситуацијата не е одржлива, сите овие вработени позади нас, со моментално ги гледате, добија повторно под минимална плата, не добија никакво покачување и немаа добиено никакво покачување веќе многу години на нас. Веќе 10 години нема покачување на платите на државните службеници во Агенцијата за катастар на недвижности, а вработените земаат плати под просекот, се пожали и председателот на Синдикатот на катастар. Повеќе од 10 години кај нас платите не се покачени, вкупно 9%. Се случува да овие референти, што во Агенцијата за катастар на недвижности се движат негде околу 60% од вработените и ги решаваат сите предмети кои излегуваат на граѓаните, зимаат под минимална плата. Значи, сите референти со средно училиште зимаат под минимална плата, нивните стартни основи. Премиерот Димитар Ковачевски пак согласен е дека со растот на минималецот треба да пораснат и другите плати, но не наеднаш, бидејќи тоа можело да предизвика инфлација. Јас исто така велам дека треба да се зголемуваат сите плати. Меѓутоа, тоа зголемување на платите треба да се прави низ методолошка рамка, која што нема да биде направена веднаш, во еден момент, затоа зашто тоа може да предизвика дополнителен инфлаторен притисок од кој што нема да има никој никаква корист со оглед на тоа што зголемена инфлација само ќе ги изеде приходите кои што ги имаат работниците. Од УПС вела дека дел од вработените денеска се соочиле со притисоци, но тоа не ги спречило да протестираат внатре во институциите. Административците и утре продолжуваат со двочасовен протест, односно 10 до 12 часот ќе ги паузираат работните задачи и ќе протестираат пред институциите каде што работат. Доколку надлежните останат глуви на нивните барања, дополнително ќе одлучуваат какви мерки да преземат.